Од 15 до 20 тони пластика месечно рециклира јавното претпријатие Исар. Ова го прави изминативе 2,5 години, а работата на Исар му донесе профит од 2 милиони денари. Сето ова го правиме со цел да јавното претпријатие добие одредена економска добит, а исто така и да сите граѓани на град Штип се стекнат со навиката да почнат ѓубрето го селектираат, се со цел за да добијат некоја економска корист. Исто така Исар постојано се труди да ја зголеми свеста кај луѓето за важноста од селектирањето на отпад, пракса која во земјите од Европа се спроведува со години наназад. За оваа цел, претпријатието изминатиов период презеде повеќе активности. Набавивме и 300 канти за исфрлање на, нови канти за исфрлање на смет. Набавивме жолти и зелени мали 1,1 метри кубни пластични контејнери за самите домаќинства, во кои во жолтите се фрла пластиката и подоцна се преработува. Набавивме некаде четири нови камиони за исфрлање на сметот. Набавивме четири нови трактори за исфрлање на сметот. Во моментов Исар подготвува проект за собирање и преработка и на друг вид отпад, со што буџетот на претпријатието дополнително ќе се полни, а наместо по диви депонии, сметот ќе се преработува.